Кучињата скитници во центарот на Штип и понатаму остануваат проблем. Претходната недела се заловија 7 кучиња скитници од страна на операторот од Куманово, ама по нивно соодветно третирање и вакцинирање истите се враќаат на местото од каде што се заловени. Граѓаните реагираат бидејќи кучињата се среќаваат по улиците, но како што вели комуналниот инспектор при општина Штип Борче Везинков, ова е согласно законот и затоа тие постапуваат така. Во претходната недела се изврши заловување на кучиња скитници на територијата на град Штип. Последниот пат од операторот од Куманово се заловени 7 кучиња, кои што се однесени во ветеринарната станица во Куманово. И при тоа, при нивното кастрирање, вакцинирање, потоа по законот за благосостојба на животни се враќаат на местата каде што се заловени. Знаеме дека проблемот е голем со кучињата скитници, бидејќи откако ќе се истретираат од страна на операторот, се оставаат на местата каде што се заловени и тука има некоја, да кажам, грда слика која што многу граѓани реагираат, но законски е така и мислам дека ние другојаче не може да постапиме. Граѓаните може да пријават во општината доколку во нивното место на живење има кучиња скитници, па согласно пријавата се реагира. Се уште стои праксата за носење кучиња од други населени места и градови, но како што вели Везинков, тоа не е лоцирано на лице место. Некои од граѓаните пријавуваат дека во приградските населби се оставаат од страна на некои, да кажем, од други општини, но на лице место не сме ги лоцирале или да ги видиме, така да тоа се на накажување. Доколку има кучиња скитници кои што немаат своји сопственици, можат да се јават во општината, да ни кажат локација. По примањето на пријавите упатуваме апел до операторот од Куманово, тие кога дојдат се посетат тие места, се заловат кучињата и потоа се третираат. Кучињата скитници се проблеми за слепите лица. Неколку пати досега и тие реагираа со цел да се најде решение.